Kaj me nosiš, Ana? Kaj me nosiš? Тридон. Дали прозбора? Велат дека околината на скаменетиот штрг била чистилиште од злосторства и гревови. Единствениот непријател што навистина може да ни наштети, за жал, е човекот со неговите действувања врз природата. Ги изгубиле не само домовите, туку и своите дечиња, кои не успеале да ги спасат, бидејќи не знаат да летаат. Внимателно ги исчистивме старите гранки од гнездото кои можат да се запалат. И одново им го изградивме гнездото на штрковите кои живеат тука. И така јас, Силјан, се разбудив на една чудна планета на која што не постоеше никакво ѓубре.